Здраво на сите. Здраво, здраво, ја адвоката. Ја Џуле. И ние сме конечно на Правниот факултет во Скопје, Јустинијан Први. Конечно во живо снимаме, не епизода, но видео за кое што се договоривме со деканатот дека ќе им помогнеме со китењето на елката. Можеш да ни кажеш нешто за елката? Па, ова е една традиција од ретките што ги почитувам на Правен и многу ми се допаѓа. Така што решивме некако да ја интегрираме во новото нормално. И затоа што не можеме ние како студенти да си ги напишеме нашите желби на елката и ги читаме туѓите, тоа ќе го направиме на епизода. Да, од факултет излегува со онлайн форма, каде што студенти, колеги, професори, па и оние кои што веќе завршиле од факултетов можеа да напишат желби, а ние сега ќе им помогнеме со тоа што ги прочитаме прво, а после ќе ја накитиме елката. Така што да не должиме ја и Кате многу, се префрлуваме у читање, после и у китење. Да започнеме. Кате? Првата желба на менето е Јустинијан збори да сними во живо епизода на Правен. Океј. И да исполнуваме желби. Океј, ова не беше испланирано, двете први се за Јустинијан збори. Елена Михајлова Стратилати да дојде на интервју на Јустинијан збори. Едвај чекам. Така што? Те молам да ми го исполниш. Кај ги ставаме? Да исполниш желбата. Трета декада за полагање да се дозволи. Ова е наменето за деканат, ве молим, дозволете ни трета декада. Да, да, да. Stay positive, COVID-19 negative. Така што agreed, agreed, agreed. Да го почнеме летниот семестар на факултет, за да се дружиме како порано. Се согласувам, скроз ми се пие кафе у бифе. Да бидам правничка, океј, ова не е за мене, ама да бидам правничка како Амал Клуни. Најубаво и најдобро. Се согласувам. Сите сакаме. Да заврши светската пандемија и сите да имаме многу здравје, љубов и среќа. Ова е пресладко. Согласувам. Прво би сакала да ги положам две испити и другата да имам здравје. Така што, сега таман за испитна сесија, со среќа. Желбата за 2022 сама со мои раце да ја запишам во некое шкртнато ливче и јас сама да ја ставам на елката, плюс во исто време да ги читам и другите желби. Апсолутно. Една од најдобрите активности на Правен икад е читање на желбите на елката. Екзакт. Предавање во живо и следење по ходници. И ние на тоа се надеваме. Да ја дојде крајот на пандемијава и да се вратиме на факултет со физичко присуство. Да дипломирам што побрзо. Good luck. Подолга испитна сесија, повторно деканат, слушнете не. Шести семестар да биде во живо, не сакам да дипломирам онлайн. Исто и јас сакам мојот шести семестар сега да биде во живо. Елко, елко, порасни уште две-три педи, за да може да Дедо Мраз пакетчиња да реди со положени испити и високи оценки. Ричи. Океј, ова да се надополнам само. Да дипломира. Да ми го извадат уверението за завршени магистарски студии без никакви компликации и изгубени пријави. Амин. Заедничко разбирање. Heart emoji. Фрчко да го вратиме на факс. Поздрав, Зумро. Да оздрави побрзо човекот. Сите колеги да имаме среќна 2021 и секој од нас да го достигне посакуваниот успех. Повторно, heart emoji. Ковид вакцина. Сите сакаме. Но, веќе ја има, ама да дојде во Македонија. Да. Здравје, среќа и љубов, убави студентски денови назад во амфитеатар. Уште едно heart emoji. Да има трета декада во јануарска сесија. Деканат, слушајте и студентите. Физичко присуство. Heart emoji. Да почнеме со факултет, затоа што се изгуби смислата за студентски живот. Апсолутно. Од студирање нема да памтам предавање, туку бифе. И јас, и Јустинијан збори. Апсолутно. Љубовта и почитта да ги има се повеќе и повеќе. Ова е ептен. Ама, точно. Трудово да даваат полесни испити за да не паѓаме пет пати. Срце. Да си положу све и корона чао. Поздрав за овој кој што го напишал од Куманово. Не идете у хладилници. Да дипломирам и запишам мастер. Good luck, my friend. Да ја преживеам јануарскава испитна сесија. Многу тешко. Многу тешко. Еве уште еден од Куманово. Да положу сви испити у рок. Здравје без корона. Добро. Од 2021 посакувам да соберам храброст, слушајте ова, и да му кажам на Филип 3, or Филип или З. Филип З, не ми се чита. Добро, не. Немаме. Од мастер меѓународно, дека е многу сладок, така што Филип З, кој да си, Да имаш знаеш. симпатија, Secret admirer. Може и некој ќе те праша сега. Да се намали цената за презапишување предмети. Да. Океј, ја изгледа сега ги погодив овие за љубов. Колешката да се заљуби у мене, така што, колешке, заљубете се у него. Да се оженам среќно како Кортолеца и да имам син како неговиот. Океј. Сладко. Уште една љубовна. Слаѓана поиќе да ме сака. Слаѓана, сакај го поиќе. Да добијам диплома пред да ја продадат државата. Океј. До два. Имаме уште еден кандидат за Македонец на годината. Посакувам да бидам цела година влюбена и да имам љубов колку за сите претходни години заедно. Ова убава желба. Ова е креативна желба. Да ми биде Гелев кум. Професоре Гелев, Слушате, бидете му кум. Да ги положам сите испити во пети семестар. Ова е и моја желба, ама не ја напишав ја. Да почнам во теретана и да се направам како Манасиев. Таеквондо. Професор Манасиев, ако слушате, имате кандидат за вежбање. Да дипломирам и да положам казнено, така што good luck. Љубов и здравје низ целиот свет, крајно пацифистички, ми се допаѓа. Да положам кај родна. Добро. Здравје, здравје и здравје, оваа година сите научивме дека тоа е најважно. Се согласувам. Да дипломирам во јуни. Уште едно здравје. Желбата ќе ми биде да се тргне корона и да си ги положам сите останати испити. И на нас. Ова е наменето за сите нас. Океј, имаме иначе у позадина луѓе кои што уште работат на правен, така што се слушаат и они. Посакувам сите колеги, колешки, професори и професорки кои не сфатиле досега да сфатат колку е важна една насмевка при разминување. Скроз. Да, смејте се поише, другари. Да ги положам сите испити кај професорката родна без мака. Професорки, пуштајте ги овие деца. Дипломирав 2009 година, положив правосуден 2012, во 2021 година сакам конечно да се вработам на стругата. Немам коментар, Нема коментар. Само си ја видов иднината. Да положам МФФ, да дипломирам, да запишам мастер. Океј, ова сите сакаат само да дипломираат, неќе никој да остане на правен. Срамота. Некој да ми каже браво за завршената работа. Еве, ние ќе ти кажеме браво. Здравје, среќа, љубов и се да си положи. Најбитното на крај. Да се врати животот во нормала. Cheers. Се Ова согласувам. пак за професор Гелев. Седен као во кафана со професор Гелев. Така што, професоре, кандидати не само за свадба, туку и за кафана. Да се живи и здрави, да се сите живи и здрави и да го вратите реномето на правниот факултет. Се подразбира. Професор Узунов, да ми стави Узунов шестка или да дипломирам. Чувајте се сите, само позитива, искреност и љубов. Ке ова малце да го завршам веќе, аман. Аман. 2021 да ни биде среќна, весела и успешна, исполнета со многу здравје, пари и убави моменти, што се вредни за паметење. И да, за малку ќе заборавев и повторно да ми се падне василичарската паричка. Чекај, окей. Кој професор има ова напишано? Ајде. Кој ќе ни даде вистински одговор? Иако некој од професорите сега не гледа и тие го напишале, ве молам, кажете. Јавете се. Да најдам некој асален колега за шмекање. Колеги, слушајте и пријавувајте се. All my manifestations coming true. Окей. Да положам кај Астер и у заграда се уште, ама се уште точно напишано. Браво за тој што го напишал. Астер, професорке Астер, based on this, пуштете го. Или пуштете ја. Да го реновираат факултетот и амфитеатрите. Да. Океј, Имаме тука индекс број, не го читаме, ама да положам казнено право и да дипломирам. Прочитај го, може ќе се смилува професорот. Ајде, 47533. Здравје, ново предавање и научно-истражувачка работа на факултет. Во живо и без маски, Happy New Year. Колку е ова Донев? Да, само Колку е ова Донев? Да се оправи факултетот, да бидам среќен. Да си бидам убава и многу земјотресни оргазми. Браво, Кралица. Сите да сме живи, здрави, весели и со по некоја десетка, оваа како песма од Здравко Чолиќ. Да ме засака колегата од прва група. Колега од прва група. Засакајте ја. Дајте шанса. Посакувам да станам демонстраторка и да не ја пишувам истата желба трет пат по на елката во 2021 година. Или пак, можеби тогаш ќе биде трета среќа. Се надеваме дека нема да мораш. Мислам дека знам која, ама ај нема да кажам. Имам една единствена желба, а тоа е да има што помалку несреќни луѓе. Пресимпатично. Да. Здравје, љубов и многу положени испити. Амин. Отворете го бифето, за пак да го видам, но овој пат да го гушнам. Некој на Ф, значи хештег Ф има. Така да, кој да е на Ф, гушни ја колешката. Уште една за професорот Узунов. Узунов да ми пише шеска. Уште една за професорката Астарот. Астарот да пушти срце. Браво. Да ги положам сите предмети. Здравје пред се. Да идем во САД. Не, не е ни таму толку сјајно. Да продолжи грижата и љубовта кон блиските и во време кога нема да има здравствена криза или било каква криза. Да почне грижата, не да продолжи. Да ми се исполнат соништа и да ги положам испитите. Овие само сакаат испити да полагаат. Ова ми е најако и од некој многу самоуверен. Желба ми е да не ми се пуштаат, пошто имам девојка. Дали стварно толку ти се пуштаат? Дали стварно? Океј, да положам кадастарот, професорке, пак ве замолуваме во име на тој што ја напишал желбата. На сите тие што ги напишале желбите. Океј. Да има повеќе добри професорки како професорката Јасна Бачовска. Вики, конечно да положам трудово. Да положу све урок. Жива, здрава и да си фату беќера. Куманово. Поздрав, Куманово. Да си фатиш. Пред се, сите нас да не служи здравјето, да имаме многу, многу успех, многу знаење и многу десетки. Да дипломирам најдоцна до март. Се надеваме дека ќе дипломираш веќе на дипломска. Океј, две у едно. Да положам административно и другата е да положам пременета економија. Професоре Узунов, уште на срце. Да. Да положам се што може да се положи, амбициозно, навистина. Браво. Тука не исклучува и други работи освен испити. Реално, браво. Да се најде конечен лек против корона и да се вратиме во нормала. Ова е многу амбициозно. Да. Уште еден до професорот Узунов, да положам пременета економика со десетка. Во 2021 сакам да ги положам сите испити. Професорке Астарот, уште една за вас. Да положам вовед во право. Океј, ова е интересно. Да препишувам на барем еден испит. Тоа е мојата желба, само што не знам да препишувам. Океј, ама тоа би требало да значи дека треба да идеме уживо. Така што овој може не е за препишување, може му е за да дојде на факултет. Реално. Да дипломирам на време со срце. Се надеваме ние дека ќе дипломираш на време. Да си го изживеам студентскиот живот. Тоа, Ива. На сите им посакувам успешна јануарска сесија, ми недостига факултетот и професорите. Мене поише студентите, ама океј. To each their own. Да се вратиме на факултет. Професорке Астарот. Да положам кадастарот и кандикјан. Ке ова ние не ја пишувавме, ама некој е пишал за нас. Сакам Јустинијан збори во поштенско сандуче. И ние ве сакаме вас. Што побрзо да го положам првиот семестар, затоа што ако сега не го оставам факултетот, нема никогаш. Здравје, љубов и успеси до сите, среќна нова 2021. Види, мене секогаш ми збореа дека прва е најтешка, не видов нека промена ни во втора, ама држи се. Трета е најлесна. Се шалам. Да положам трудово. Да запишам мастер во март. Уште еден со март. Океј. Да положам за кола, еве, положување сите, се што може да се положи. Посакувам новата 2021 да го осветли новиот почеток со многу успеси, со многу положени испити. Јас посакувам да престане корона, да се вратиме на факултет и секако сакам да положам граѓанско право. Најважното за крај. Да положам уставно кај Денис. Професоре, слушајте, исполнувајте. Знаеме дека гледате Јевтиниот збор, професоре, така што да дипломирам. Во новата 2021 да магистрирам. Честитки ако магистрираш. Да си ги положиме сите испитите. Ова за сите. Да завршам сѐ во рок за да можам мастер да идам во Словенија. Провери си дали те примаат со 180 кредити. Да положим англиски и останатите седум предмети. Амбициозно. Да поминам стварно право, професорка Родна. Да ги положам сите испити со 10. Ова е повторно Никола Донев. Донев. Повторно имаме за казнено, да положам казнено право кај Топанчевски, професоре. Слушајте, исполнувајте, пуштете срце за празниците. Олја, Оливера, не Олгица, да положи ГПП. Значи, кој да ја предава на Олја. Оливера или на Олгица? Олја, Оливера, не Олгица. Не Олгица. Олгица не мора да положи, Оливера треба да положи. Да. Да бидам подобра од 2020, не треба некои посебни критериуми да исполни, одлучувам да верувам во 2021. Вангел МПП најбоље. Ова ми се допаѓа многу. Да се намалат трошоците на факултет. И да. Ние. Так, Јевтиниот збор, так, Факултетско студентско собрание и УСС. Да се креира онлайн програма на насоките за тие што не сме во Македонија, сакаме да го завршиме тоа што сме го почнале. Има вонредни студии, колега. Така. Ова е добро. Поише клецка и не. Да дипломирам, ајде. Кој да го напишал ова, извини, друже, ама не требало ни основно да поминеш со овој правопис, не па само да стигнеш до високо образование. Не одравте со пари. Ова не, до правен, да. Здравје, љубов, среќа и диплома од правен факултет. А имам две сега за Јевтиниот збор. Едната е дека сакам деканот да направи интервју со Јевтиниот збор и ние сакаме. А втората е од Донев, колегите од Јевтиниот збор да направат дебата со професорката Каракамишева. Не е од Донев, ама Донев истото го сака. Имаме уште едно за професорот Гелев, Гелев цар, тријазичници. Да има повеќе казнени сесии. И ние тоа го сакаме. Добро, се. Да има повеќе сесии, не мора да се казнени. Сѐ најубаво, Златко. Да се укине нужното присуство на предавањата како дел од оценката, давањето потписи и сите други административни обврски кои ми предизвикуваат нешто, не знам што. Можам да набројам 10 ствари што предизвикуваат. Ни една не е фино. Ја имам уште две. Што побрзо да се вратиме во амфитеатрите за многу дружење и знаење. Океј, мислам дека последните две ја ги имам, љубов и среќа. Пресладко. Океј, ова се сите, а сега ќе идеме да ја накитиме елката.